Малцинствата не се некакви нови луѓе кои што треба да дојдат тука кај нас. Тоа се наши граѓани, граѓани на Македонија, наши комшии, пријатели, сограѓани. Како не разбирате? Не се проблем малцинствата. Проблемот е криминалот и корупцијата на оваа банда на власт. Затоа се подготвени да ја жртвуваат вашата иднина и иднината на вашите деца. Јас ќе го представам, како што најавив, и новиот закон за антикорупција, кој што ќе биде столб на нашата широка платформа, која што доаѓа во следниот период. Имаме огромна поддршка како на актуелните коалициски партнери, така и на нови партнери кои што доаѓаат, кои што пристапуваат. Меѓутоа, тоа ќе биде темелот на кој што ги повикувам сите политички партии да дојдат и да се приклучат во борбата против оваа криминална група на власт. Поради тоа што тоа е единствениот пат напред, да се расчисти со криминалот и корупцијата и да го продолжиме европскиот пат.